vreme, ke ve zamolam ušte 5-6 minuti da ostanete, a za kraj samo ke vi kažem. Ovo što decata go naučuvat i kažuvat sa zborovi je najgolemiot podarok, najgolemata blagodarnost i najgolemata čest za sekoja vospitувачка i za sekoja negovачка. Сите воспитувачки кои што ја изведоа оваа генерација на дечиња од срце ви се заблагодаруваат и ви посакуваат само успеси да доживувате со вашите деца и да се гордеете со нив. Ништо не е поскапо од една прекрасна детска насмевка. Ви благодарам, а сега одите со... Срешата на шлагот, почекайте секунда.